На 27 милијади фанови во еден глас ги пеа новите и стари хитови на Роби Вилијамс на синокешниот концерт во Атина. Направи вистинско шоу на сцената со специјални ефекти, придружувано 12 члени од бенда од организаторите побара. Сцената да има 15 метарска писта за близо контакт со публиката. Пееше, играше, комуницираше со фановите. Веројатно најсрекнат концертот си замина младата гркинка која Роби ја одбра да се качи на сцената и да го придружува во настапот. Особен аплауз и овација од публиката, но и големо изненадување кај фановите, предизвика настапот со неговиот татко. Неколку пати повтори дека неговата сила и неговиот ентузијазам не се дружат на земање друга и посвети писна на Грција. Се извини што не дошол порано и закажа нова средба со фановите за 18 месеци. Откако ги успеат сите негови големи хитови, но публиката ја изненади и со песниот Queen, концертот го заврши со песната Angels и со специјални ефекти. Роби се покажа дека е вистински шоумен, направи спектакуларен концерт во Атина, а обожавателите задоволни си заминаа под почастовната забава. Голема звезда, но без големи барања. Од организаторите не побарал ниту нешто невообичаено, ниту нешто чудно. Ничо не е незабележано во четвртокот пристигна во Атина, а денес го заминува на неговата следна дестинација.